Во септември германската Техникал Текстил ќе стартува со изградба на фабриката во Штип. Утре ќе биде познато името на домашната градежна компанија која ќе го гради објектот во кој ќе се произведуваат изолациони материјали за градежна, автомобилска и авионска индустрија. Производството е планирано за мај идната година. За два месеци работници од земјава ќе заминат на обука во Словачка. Почетната инвестиција е 12 милиони евра, уште толку во 2015-тата, а планирани се околу 1000 вработувања. Неколку пати доаѓам во Македонија. Сега сум тука на преговори со градежните компании, а утре ќе биде познато името на фирмата што ќе гради фабриката. Се одлучивме за Македонија поради ниските даноци и добрата иднина на земјата. Мои пријатели инвеститори се исто така заинтересирани да го прошират својот бизнис во Македонија. Се чека на мојот успех во земјава. Покрај Техникал Текстил, кој ќе инвестира на 9000 квадратни метри, овој период и италијанската Диатек треба да одлучи со која домашна градежна компанија ќе соработува. Key Safety Systems во Кичево активно работи на постоечкиот објект кој треба да профункционира од септември. Се очекува ОДВ во Охрид да почне активно со работа. Представници од ВЕИБО идната недела доаѓаат да ги дефинираат деталите околу инвестицијата во Рамковце, најави директорот на зоните МИЗО. Се работи за компанији во Кичево, во Охрид, Скопје, Штип и Ранковце, што значи имаме една дисперзија на компаниите на целата територија на државата, не е се концентрирано на едно место и ова драстично ќе допринесе на регионалниот развој и потенцијалите кои се нудат за сите жители на државата. Нормално, во исто време доаѓаат и други компании со кои се разгледуваат можности. Не сакаме да кажеме дека само овие пет града се во игра. Зоната во Радовиш, која започне со градба пред 2,5 недели, веќе активно е една од локациите кои се промовираат, но во блиска иднина до крајот на септември-октомври ова година и зоните во Берово, Делчево и Виница ќе започне со градба. Во првите 6 месеци од годинава извозот од технолошко-индустријските развојни зони достигнал 550 милиони евра, а само во јули 90 до 100 милиони евра. Од Техникал Текстил во 2015-тата се очекува извоз од над 250 милиони евра.